Во рамките на проектот преку младински активизам кон соживот на различностите во заедницата, во Средното текстилно училиште Ѓоце Стојчевски во Тетово се одржа дебата за мултикултурализам, организирана од Сдруженијата Мултикултура и Антико. Целта е иницирање на процесот на интегрирање на мултикултурализмот во училишните програми. Сдруженијата Мултикултура и Антико во соработка со учениците од Обштинско средно економско училиште 8 септември и Обштинско средно стручно училиште Ѓоце Стојчевски денеска организира дебата за мултикултурализам. Дебатата е во рамките на проектот преку младински активизам кон соживот на различностите во заедницата, финансиски поддржан од делегација на Европска унија. Поддржувачи на оваа активност се и представниците од општина Тетово. Во реализација на овој проект се вклучени и наставниот кадар на двете избрани училишта од општина Тетово, кои понатаму ќе иницираат и ќе поддржуваат процесот на интегрирање на мултикултурализмот во училишните програми. Во иднина сдруженијата најавуваат публикација на флаер подготвен од учениците на двете средни училишта 8 септември и Ѓоце Стојчевски, како и одржување на конференција за мултикултурализам.